Во случај на политички линч, а мислам дека овде се работи за политички линч, секогаш страдаат и процедурата, и правото, и фактите, и демократијата, и правната држава, а најпосле и луѓе. И јас мислам дека ова е политички линч на Владимир Милчин. Крајната мета на тој линч мислам дека не е Владимир Милчин, туку Фондацијата Отворено општество Македонија. Зошто? Затоа што таа фондација е еден од истрајните бранители на демократијата, слободите и правната држава во Република Македонија. Она што е битно тука и е исто така дека во овој прашалник ќе најдете под графа 8 однос со органи за внатрешни работи. Нема, пишува. Тоа го имате, предпоставам, хайлайтирана. Тоа е 83-та година. Тоа е во оној период за кој господин Таджиев тврди дека јас сум бил соработник. Она што го прочита во медиумите. Специјални овие посебни мерки, бидејќи тоа се вика ПОО, кога си жртва на прогон, значи на прислушување, отворање на писма, евентуално инсталирање на прислушни уреди во вашиот стан и така натаму, тогаш вие сте ПОО, тоа е предмет на оперативна обработка. И тогаш добивате шифра. Шифра драматург. Шифрата драматург веројатно е поедена од тоа што јас во МНТ, кога досието е отворено, јас работам во МНТ на работно место драматург и раководител на мала сцена. Посебните мерки, значи, спрема мене се завршени со одлука во јули 1987 година. Тоа се вика дерегистрација. Така што можам да кажам за ова што го видов по медиумите, што беше пренесувано од добро упатени извори или од Томе Аджиев, дека се работи за лаги, се работи за монтажа, се работи за тоа дека ние сме соочени дека така наречената лустрација всушност веќе е, а ќе биде уште повеќе, ми се чини, предмет за политичка пресметка со неистомисленици. Јас би сакал мојот случај да биде последниот, меѓутоа се плашам дека нема да биде. И тие во оваа земја што не сваќаат за каква злоупотреба се работи, мислам дека се или премногу наивни, или премногу уплашени. И јас немам намера да дозволам стравот да ми ја затвори устата, ниту да ми го блокира умот. Јас колку што знам досијата од ДБК се во архивот одамна. Така што приказната дека ова не е единственото досие, туку постои некое друго во архивот, прво е невозможно заради практиката. Меѓутоа има уште нешто. Тие биле, ако постоело уште некое досие, тие биле должни, според законот од 2000 година, биле должни да ме известат и да ми го достават и тоа, доколку постоело. Значи, ако е така, тогаш е прекршена работата и тогаш е направена манипулација. Затоа што на мое официјално барање до Министерство за внатрешни работи од мене, врз основа на законот за увид во досијата, мене ми е кажано дека има и која сум побарал да остварам увид, пак врз основа на законот, мене ми е доставено ова досие. Значи, ако постоело некое друго и тоа што е скриено, се работи за политички криминал во најнова